Персоналот од Охридска трансфузиологија е негативен на COVID-19, на една од вработените кај која првиот тест покажа позитивни индиции за заболувањето, направени и со уште три тестови и резултатот е негативен. Негативни се и резултатите на останатите вработени од медицинскиот тим. Од Центарот за јавно здравје информира дека одделот ќе започне со работа в понеделник, после речиси три недели пауза откако се стави под клуч, поради тоа што вработените биле во контакт со прво заболеното лице од коронавирус во Охрид, кој на средината на март правил тромботест, не почитувајќи ги окажувањата за предпазливост, иако е повратник од Италија кој таму се заразил со COVID-19. Согласно протоколите, целиот персонал од одделението беше испратен во домашна самоизолација. Во меѓувреме, директорот на Струшката болница пак информира дека таму негативни се резултатите и на неколкуте роделки кои деновиве беа тестирани на COVID-19. Негативни резултати дала и епидемиолошката анкета, направена врз медицинскиот тим од интерното одделение, дневната амбуланта и рентгенологија. Но диагностицирани се други 14 пациенти од Струга. А почината е 71-годишна жена од Лабуништа, која била хоспитализирана во тешка здравствена состојба. Ние имаме земено, значи, една пациентка што имавме горе на одел на гинекологија оперирана. Та вчера дојде негативно. Земени се веќе тој дел што ние, јас дадов наредба за пациентки околу 40 и нешто предпороѓа и што се во од тие жаришта таму, од тој регион, да се земе бриз. И веќе еве ни доаѓаат првите брисови што се негативни. Две се породени вчера, исто една оперирана и таа претходно земен брис од Подгорци негативен. Една друга што креваше температура кај нас брисот е негативен. Од Центарот за јавно здравје информираат дека во Охрид дневно се прават од 10 до 12 тестирања, додека во Струга бројката некои денови достигнува и до 17 тестови на COVID-19.